Со првото посилно сонце стигнуваат и познатите симптоми. Уморени сме, не истепани. Изморени, омалаксани и сето тоа. Причина за сето ова е познатиот умор. Се чувствува просто затоа што со поместувањето на часовникот на телото му кратиме еден час од спиењето. Спиењето е многу битно за обнова на телото после, значи, стресните активности или стресогените фактори кои што ги доживува во текот на денот. Но освен квалитетен сон, на организмот му е потребно и друго. Да му дадеме огромна енергија на нашето тело. Тоа ќе го направиме со многу цедени и блендирани свежи сокови, секако свежите салати да бидат задолжително присутни на ручекот, така да не ја губиме енергијата од варење на храна, на готвеното јадење. Покрај витамини, лекарите тврдат дека во овој период треба редовно и добро да се спие, редовно да се проветруваат просториите, а туширањето да биде со поладна вода. Освен ова, многу добро ќе ви дојде некој тип на рекреација и кафе на отворено. По ова, пролетниот умор сигурно нема да го има.